Добар ден на сите. Ја свикав оваа пресконференција, бидејќи сакам да ја информирам кумановската јавност за состојбите со пожарите на територија на општина Куманово, што туку заврши седницата на Општинскиот штаб за заштита и спасување. И во оваа прилика сакам да ја информирам јавноста дека во последните 24 часа на територија на општина Куманово имаме регистрирано 9 пожари и интервенирано од страна на нашата територијална противпожарна единица, и тоа на отворен простор и шумски пожари. Локација Тромеѓа, локација Четирце, локација Пуковско, Пезово, Белјаковце и дополнително на локација Доброшане, каде што е интервенирано при гасење на фабрика за преработка на дрво, локација Зубовце Викенд куќа и локација Мургаш, каде што всушност е и најсериозниот пожар во изминатите 24 часа, каде што беа опожарени поголем број на куќи и покутнини и домаќинства. За среќа, сите пожари немаме човечки жртви и немаме сериозни здравствени повреди, освен во еден случај каде што дополнително од страна на надлежни медицински лица ќе се утврдат последиците. Општина Куманово, тоест противпожарната единица во составот на општината, делуваше дополнително и на 3 други локации во соседна општина Старо Нагоричане, и тоа на локација Малотино. Повеќе од 36 часа веќе даваме континуирана поддршка на противпожарните екипи кои што работат на тој терен и дополнително на локација на село Ваксинци и село Матејчи. Заклучокот на Општинскиот штаб за заштита и спасување, дополнителните сили кои што ги имаме на располагање во овој момент на противпожарната единица од Куманово да се стават на испомош на соседната општина Старо Нагоричане за справување со состојбата во Кокино, а воедно и силите на јавното предпријатие Чистота и зеленило, кое што врши континуиран дотур на вода со своји цистерни на овие локации и дава директна помош на самите противпожарни екипи. Во оваа прилика сакам да ги известам граѓаните и да повикам на смиреност, воедно да се почитуваат сите мерки и одлуки на владата и Централниот кризен штаб, бидејќи единствено ако сме дисциплинирани можеме да излеземе и да бидеме корисни на пожарникарите и противпожарните единици кои што деноноќно работат за спречување на ваквите состојби. Одговорноста треба да ја утврдат надлежните државни органи која е причината за овие пожари. Според укажувањата на дел од граѓаните, сметаат дека можеби и електричната инсталација на одредени локации, тоест преносот на електричната енергија е една од причините за појава на пожарна локација на селото Мургаш. Лично ги посетив утро во овие опожарени локации. Во моментов покрај тоа што комплетно територијата на село Мургаш е ставена под контрола, се работи активно и на локација во близина на село Белјаковце или локалитет Липец, каде што имаме директно противпожарна екипа, а апелирам до местното население кое што живее во село Белјаковце и на оваа територија да биде во приправност, бидејќи имаме одредени места или пожарни џепови кои што можат да се реактивираат и е потребна и граѓанска асистенција на одредени локации доколку приметат да навремено пријават до надлежните органи, а и дополнително самите да се вклучат во локализирањето на таквите пожари на отворено. По однос на ангажманот на противпожарните екипи и припадниците на противпожарните екипи, сакам да искажам едно големо задоволство, висока професионалност, одговорен пристап и надчовечки напори во последните 36 часа. Ги известувам граѓаните дека општина Куманово има на располагање и своји резервни сили за гасење на пожари на отворено, кои што се
составени од вработени во јавните предпријатија Чистота и Зелениво и јавното предпријатие Водовод Куманово, и доколку е потребно, истите исто така ќе бидат дополнително ангажирани. Нашиот приоритет и нашата законска обврска е да делуваме на територија на општина Куманово, но во секој момент сме подготвени да дадеме испомош како што и даваме на останатите општини во нашиот регион или во нашата држава, дали по директно нивно барање или па по барање на Централниот штаб за управување со кризи. Тоа би било информацијата по однос на пожарите, инаку сакам исто така да ги известам граѓаните за состојбата со ковид кризата. На територија на општина Куманово во последните 7 дена имаме 46 нови позитивни ковид случаи, и затоа оваа прилика ја користам да апелирам до граѓаните да ги почитуваат мерките, особено мерките каде што имаме поголеми собирања на граѓани на едно место, бидејќи ковид кризата е присутна, се уште ја немаме искоренето и ние со непочитување на мерките само даваме поголема можност да истата оваа епидемија се шири. Куманово се соочуваше со многу потешки состојби по однос на ковид кризата и сметам дека можеме оваа бројка од 46 да се обидеме да ја намалиме во следниот период, доколку самите ние како граѓани бидеме максимално дисциплинирани. Дали имате прашање, повелете? Јас би имал во однос на пожарите, споменавте дека неколку куќи се опожарени во селото Мургаш, дали станува збор за напуштени куќи или тоа се куќи во кои што живеел некој? Значи се работи, дел од куќите се напуштени, тоа е повремено живее некој, но има и опожарени куќи со сериозни материјална штета, добиток и друг тип на куќнина каде што живеат луѓе. Утрово ги посетив тие локации, поразговарав со граѓаните, значи сега целосно е ставена состојбата под контрола, денеска ќе бидат посетени од страна на општинска комисија, дополнително според онаа што го добив како информација од представникот на МВР, ќе бидат посетени и од увидните екипи на МВР, за да се бараат и причините за појавата на пожарот, а општина Куманово ќе излезе и со финансиско-материјална помош на тие семејства кои што имаат последици во овие пожари во изминатиот период. Каков е здравствениот билтен на пожарникарите или командирот? Имаше вчера двајца кои што побарале лекарска помош. Имаме два пожарникари кои што имаат побарано лекарска помош, се работи за повреди од помал карактер, истите се упатени на домашно лекување, но како и да е, противпожарната екипа во општина Куманово функционира непречено и нивната бројка ќе биде надокнадена. Општина Куманово располага со 47 пожарникари, врвни професионалци кои што многу совесно и свесно вршат својата работа. Таква е професијата. Не е едноставно да се справувате со огин и со пожар, особено пожар на отворен простор, каде што не можете да знаете во кој момент од која страна ведеме огинот, но како и да е, се надевам дека истите многу брзо ќе бидат вратени на работа.